Почитувани добровечер. Како медиум кој е во интерес на јавноста ги следи актуелните случувања во градот, се обидовме да направиме интервју со кандидатите за председател на Обштинската организација на СДСМ Куманово. Упативме покани до Мартин Костовски, Маријан Спасовски, Драгана Цветковска, Сашо Тодоровски, Сашо Милковски, Оливер Илиевски, Александар Арсиќ, Виктор Божиновски и Емил Ташевски. Беше предвидено сите кандидати да одговорат на пет исти прашања кои што им ги доставивме. На нашата покана одговорија само Драгана Цветковска и Виктор Божиновски, па во продолжение ќе можете да ги слушнете нивните ставови и мислења зошто тие треба да ја водат партијата во Куманово. Оливер Илиевски и Емил Ташевски, иако најавија гостување, сепак го откажаа, нагласувајќи дека тоа е поради оправдани причини. Маријан Спасовски навреме информираше дека нема доставено програма со која требало да ја потврди кандидатурата, па е исклучена можноста да биде председател на Обштинската организација. Иако бил предложен во скоро сите местни одбори, тој не поднел кандидатура, бидејќи нема амбиции за тоа што веќе има политичка функција во партијата, односно е член на надзорниот одбор на СДСМ. Останатите кандидати воопшто не одговорија на поканата на Телевизија Плюс. Сепак, од наши извори дознаваме дека најверојатно Костовски и Арсиќ нема да учествуваат во трката за председател. Следуваат разговорите со Цветковска и Божиновски. Најпрвен, сакам да ви се заблагодарам за поканата. Чест ми е што сум денеска со вас. Јас сум по природа човек кој не се плаши од предизвици, сум ги имала многу во минатото и токму од таа причина сум подготвена за уште еден нов предизвик да ја водам најголемата обштинска организација на СДСМ. СДСМ од секојаш важала за партија на интелектуалци и членство со богат интелектуален капацитет, кој е преку разни форми на делување, односно комисиска работа, ќе го вратат СДСМ на победничките патеки, со нова енергија и позитивна атмосфера внатре во партиските простории. Во време на предизвици со кои се соочува нашата општина, одговорно е да се преземе чекор и да се делува. Затоа се кандидирав за председател на Обштинската организација СДСМ Куманово. Доколку бидам избрана за председател на Обштинската организација СДСМ Куманово, останувам отворена за разговор со сите сегашни и поранешни функционери, како и членовите кои сметаат дека можат и сакаат да придонесат. Во моментов приоритет е да ја реорганизираме Обштинската организација СДСМ Куманово, да направиме промени и да се посветиме на зајакнување на организацијската структура на СДСМ. При изборот на председателите по местните организации, моја цел ќе биде на тие функции да бидат поставени луѓе со висок авторитет во нивните средини, чесни и професионалци во своите сфери, кои со својот капацитет ќе ги спроведуваат нашите политики. Местните организации ќе добиат одговорности и активности, а нивната работа редовно ќе се евалуира. Ќе ги активирам партиските комисии, кои ќе бидат основни тела за развој на политики, проекти и поддршка на институциите. Концептот еднакво општество за сите, без разлика дали станува збор за македонци, албанци, турци, срби, роми, власи или било кои други, нема да дозволам да биде нарушен. Ќе воспоставам редовна комуникација со функционерите на Обштинската организација СДСМ Куманово и носителите на јавните функции. Ќе воспоставам редовна комуникација и со раководството на локалниот клуб СДМ Куманово, со форумот на жени и со форумот на пензионери. СДСМ како партија која што почива на темелите на социјална правда и социјална еднаквост и хуманост, ќе продолжи со засилена динамика во помошта на социјално загрозените семејства преку организација на хуманитарни настани, собирање средства и помош. СДСМ нема одлив на членство, тоа се моменти на манипулација од страна на поранешни партиски функционери, на кои им верувавме, им дадовме поддршка да бидат носители на јавни функции, но тие на некој начин успеа да придобиат одреден дел на гласови од луѓе кои што се традиционални гласачи на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а воедно и наши почитувани сопартици, односно партиски другари. Мојата цел ќе биде разговор со сите луѓе кои што на овие избори не ни дадоа поддршка, бидејќи тие луѓе се дел од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тие луѓе се социјалдемократи
И тие луѓе знаат дека 30 години се што е изградено во Куманово е изградено од страна на СДСМ. СДСМ секогаш кога е на власт се соочува со големи предизвици, односно секогаш носиме државотворни одлуки кои биле криени по тепих од политичките структури на нашите политички опоненти. СДСМ се наоѓа во мала внатрепартиска криза, но новиот председател Димитар Ковачевски формираше одлично раководство со реномирани луѓе кои ќе спроведуваат нови политики и ќе пронајдат излез од оваа криза. Бидете сигурни во тоа. Јас сум член на СДСМ од 2004 година, учествувам во сите изборни процеси преку штабско работење, но не ми било дадено шанса да бидам дел од најголемото партиско раководство. Бев координаторка на жени во местната организација Барам Шабани Куманова, бев дел од Комисијата за информатичко општество и администрација на Обштинската организација СДСМ Куманова и сега сум шеф на сектор аналитика на регионалниот изборен штаб 2. Нашата партија има статутарна обврска за именување на 30% функционери кои ќе бидат помлади од 32 години. Локалниот клуб СДМ Куманово има прекрасно раководство кое што успеа за прв пат од постоењето на партијата да обезбеди 3 советнички мандати во Советот на Општина Куманово, кое што говори за борбениот дух на младината, но и за демократскиот капацитет на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, односно вреднување на младите социјалдемократи и почитување на нивните ставови. Доколку ја добијам довербата, ќе организирам поголем број на заеднички акции и трибини, се со цел поголемо сближување и враќање на довербата меѓу младите. Гласот на младите и нивните потреби е глас кој јас како лидер ќе го слушам. Значи, мора да ја вратиме до вербата кај младите дека политиката е добра можност да помогнат, да се реализираат себе си и да направат добро за својата заедница. Нашата заедничка обврска е сите заедно да успееме. Најбрав им добро вечер до вас, добро вечер до гледачите на вашата телевизија и благодарам за поканата. Значи, најпрво би сакал да разјаснам една работа, бидејќи и во Кумановската, и во пошироката јавност, секогаш се смета дека кога некој се кандидира за некоја партиска функција, секогаш има намера да му биде одскочна даска за некоја државна функција, евентуално за пратеник или за градоначалник. Во мојата намера или во мојата мотивација за кандидирање за председател на Обштинската организација СДСМ Куманово, апсолутно можам да потврдам уште сега дека нема никаква намера за барање на било каква обштествена функција, немам намера да се кандидирам за, не знам, еден пратеник или еден градоначалник, туку мотивите се сосема други. Имено во Обштинската организација во СДСМ Куманово, подолг временски период, постои едно мислење помеѓу голем дел од членството, дека не сите членови кои што биле сериозно активни во некои изминати периоди, во последниот период се целосно вклучени во работата на Обштинската организација Куманово или во донесувањето на одлуките внатре во СДСМ во Куманово. Мој основен мотив за поднесување на кандидатура за председател на Обштинската организација на СДСМ Куманово, секако е сите тие луѓе кои што на некој начин биле иземени, биле пасивизирани, не биле доволно активни во изминатиот период, мислам дека е време да се вратат назад во Обштинската организација во Куманово и да го дадат целиот свој придонес, бидејќи се работи за сериозен капацитет помеѓу тие луѓе. Имено моје видување е дека во овој момент младинската организација добро функционира, исто така организација на жените добро функционира, сениорите функционираат добро, меѓутоа оној генерациски дел помеѓу, да кажеме, 35 и 55 години, едноставно целосно е пасивизиран и мислам дека сега е момент да се направи нешто
тој дел на членството во СДСМ да се врати назад со адекватно влијание кое што го има на својот политички капацитет, интелектуален и во секоја друга смисла капацитет што го имаат луѓето кои што припаѓаат на тие генерации, а кои што во од различни причини во изминатиот период не биле активни. Исто така, мислам дека е потребно сериозно редефинирање на улогите на местните организации како основни клетки на општинската организација на СДСМ Кумарово. И мислам дека со една сериозна работа, со избор на еден сериозен тим како членство во извршниот одбор на СДСМ Кумарово, таква да цел може да се постигне. Имајќи ги предвид разговорите со голем дел од тие луѓе, истите се спремни да се вратат, меѓутоа нормално потребно е да се направат одредени промени во организацијата на и на самите местни организации и на извршниот одбор со цел да се врати довербата на таа генерација на луѓе кои што од, како што реков, од различни причини во минатиот период едноставно беа изоставени и по моје чувство и по нивно, и тоа е еден од првите една од првите работи што се основни мотиви за поднесување на мојата кандидатура за председател на општинска организација на СДСМ во Кумарово. Па еве како што кажав, значи прв период ќе биде токму овој што го кажам сега. Мислам дека има група на луѓе, може би и не само во таа генерација, може би и помлади, може би и постари, кои што едноставно како членови на партијата заради различни причини се пасивизирани во изминатиот период. Секој има свој мотив, секој има своје образложение за тие работи, разговарајќи со изите луѓе. Може би и ние сме правиле одредени грешки во кадровската политика, што не е спорно, тоа се случува. А меѓутоа, мислам дека е момент да се тие грешки да се исправат. И доколку се направи една силна општинска организација на СДСМ Кумарово, мислам дека и мотивот на тие луѓе кои што се пасивизирале ќе биде многу посилен за враќање назад во партијата и за давање на својот целокупен максимален придонес и интелектуален и професионален и политички заради подобрување на позициите на СДСМ во Кумарово. Веројатно да, изборните резултати од локалните избори покажуваат дека одреден дел на членството има заминато, мислам, нема заминато формално од СДСМ, меѓутоа ја има поддржано концепцијата на актуелниот градоначалник за наше Кумарово. Меѓутоа, мислам дека тоа е еден случаен, така да го кажам, пик во овој момент во Кумарово, односно во моментот на одржувањето на локалните избори. Тука има многу фактори. Тие фактори секако не може да бидат предмет на јавна дебата на телевизија, тоа треба да биде предмет на јавна дебата внатре во партијата. Меѓутоа, сметам дека мора да се направи обид дел од тоа членство да се врати на нормалните социјал-демократски политики. Оно што моментално во Кумарово се случува е една, не би кажал, непринципијална, бидејќи во политиката многу ретко може среднете реални принципи, меѓутоа е една неприродна коалиција на општинско ниво помеѓу луѓе кои што претежно се со социјал-демократско убедување, кои се во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, да за кое што апсолутно и јас лично, а и мнозинството од членовите на СДСМ сум убеден дека исто го чувствуваат, дека во изминатиот период се покажува дека таа коалиција на општинско ниво не може едноставно да функционира, затоа што тоа се различни сваќања за потребите на граѓаните на општина Кумарово.
дека тоа се сваќања кои што не се поклопуваат, немаат никакви допирни точки. Така да во наредниот период, апсолутно, едно приоритетите ќе биде и обидот таквите луѓе да бидат вратени како активисти или како чинители, посебно да кажем како чинители во Обштинската организација на СДСМ во Куманово, бидејќи сметам дека една коалиција помеѓу актуелниот градоначалник и неговата советничка група со СДСМ е многу поприродна коалиција туку од онаа што ја моментално има со ВМРО-ДПМ. Мене се уште после 3-4 месеци ми е нејасно, дури и ВМРО-ДПМ како се сложи на една ваква коалиција, бидејќи добиваат две директорски места кои по моје убедување во овој момент се прилично небитни. Куманово план кое што е некое јавно предпријатие кое што нема никакви сериозни работи, освен за Обштина Куманово. И второ за Куманово газ, кој што во услови на енергетска криза, кога газот во изминатиот месец, како што веројатно знаете, е покачен за над 300%, голем број од физичките лица, од граѓаните, исто така и од правните лица или предпријатијата, се откажуваат од газ и се враќаат на електрична енергија, бидејќи еве дома ја бев на газ, сметката за електрична енергија, да кажем, е поевтина него на новата за газ. Сега, во ситуација кога имате едно предпријатие кое што не може да функционира и не може да се надградува, бидејќи нема конзументи на услугата, односно нема потрошувачи на газ или голем дел од НИП се откажани од газ заради големување на цената, кое што е сосема друго прашање од кои причини се случува. Сметам дека и улогата на ВМРО ми е нејасна во таа коалиција. Од друга страна, барем знам голем дел од луѓето кои што на еден или на друг начин учествувале во кампањата на актуелниот градоначалник, кои што исто така се незадоволни од коалицијата со ВМРО-ДПМ. Така да оваа неприродна коалиција не може да обстои и да, се согласувам со вашето прашање, време е да се даде некаква понуда на тие луѓе да бидат дел од вредностите на социјалдемократијата, на социјалдемократските идеи, бидејќи таму фактички и започнале со своето действување во политиката. И во понатамошниот период мислам дека нема да биде многу тешко. Ќе биде, да, ќе биде напорно, меѓутоа ќе може дел од тие луѓе да се вратат назад на оние изворни социјалдемократски вредности заради кои ги влегле првично во политиката. Ја бев член на Централниот одбор на социјалдемократската младина. Бев портпарол на Обштинска организација на СДСМ во Куманово, член на Централниот одбор на СДСМ во период 99 до 2003 заедно со актуелниот премиер Ковачевски. Бев исто така и председател на Обштинската организација во периодот од 2005 до 2007 година. Така да ги, така да работите во СДСМ, ми се прилично добро познати, луѓето исто така. И сметам дека има капацитет тука да се направи една сериозна организација која што може на првите наредни избори кои се случат да извојува сериозна победа на територијата на Обштина Куманово. Апсолутно. Мислам дека во овој момент, според информациите што ги имам, како член на СДСМ, во овој момент како член на СДСМ, дека локалниот клуб на социјалдемократската младина функционира добро, сериозно. Исто така и организацијата на жените внатре во СДСМ исто така функционира добро. Како што реков, тие две организации се на некој начин добро стокмени, меѓутоа главно оно што треба да им се дава подршка и на младите, и на жените во наредниот период е токму Обштинската организација на СДСМ. Значи, јас се залагам во наредниот период 50% од членството во изнашиот одбор да бидат млади жени,
Значи, она што и статусот на СДСМ го предвидува, меѓутоа и тој број да се зголеми, затоа што мислам дека тоа се движечките сили и обшеството во Македонија мора да продолжи да се развива во тој правец. Едноставно, знаете, она кој ќе каже, абе, овој сениор многу поминал или му е пројден рокот на трајање под наводници, обично го кажуваат, обично не може да го кажат за младите луѓе и обично никогаш не го користат за жените, бидејќи тоа е една нова придобивка или демократизација внатре во СДСМ, а преку СДСМ и во обшеството во Македонија. Така да мислам дека овие две организации внатре во СДСМ Куманово само треба да добијат поголема подршка од општинската организација на СДСМ и мислам дека тоа не е многу тешка задача, таму има сериозно квалитетни кадри и во младината, и во организацијата на жените. И мислам дека општинската организација на СДСМ може сериозно да смета на нив во наредниот период. Дали Цветковска и Божиновски се клучните кандидати за иден председател на партијата во Куманово, па само тие одговорија на нашето барање, останува да видиме на почетокот на март кога треба да се донесе одлуката. Останете на програмата на Телевизија Плюс.